Во рамки на програмата од 30-тото издание на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз, синоќа во Центарот за култура Бели Мугри беше промовирана книгата Аматерски театар Бели Мугри Кочани 1967-1991 од авторот Киро Герасимов. Дело кое го прикажува формирањето и работата на Кочанскиот аматерски театар, вклучително во реализираните оперети и куклени претстави. Во него е објавена и уредно водена статистика низ преглед на реализирани премиерни претстави и нивните репризи, гостување низ државата и надвор од неа, учество на аматерскиот театар на Драмскиот аматерски фестивал, театарски награди, признанија и слично. Книгата претставува хронологија на настаните и случувањата поврзани со аматерскиот театар Бели Мугри од Кочани, од неговото формирање во далечната 1967 година, и тоа следено со години подоцна се до 1991 година. Во овој временски период од некаде 25 години го следам растежот на аматерскиот театар, потоа на аматерската оперета и на куклените претстави реализирани во Домот на културата. Богатството на оваа книга е дотолку поголемо и значајно за културната јавност на Кочани, бидејќи отсликува еден временски период во кој градот пулсираше со аматерскиот театар, со неколку претстави, премиерни претстави во годината. Градот пулсираше и со првата македонска оперета Бегалка, реализирана на сцената токму на Домот на културата при аматерскиот театар. Куклените претстави беа своевиден феномен кои се реализираа при Домот на културата и во повеќето училишта и детски градинки на Кочани. Вредноста на книгата е уште поголема затоа што во неа се содржани и забележани сите настани поврзани со аматерскиот театар. Премиерите, бројот на изведени претстави, број на гледачи по претстави, гостувања во Македонија и во поранешна Југославија, како и посебен белег му дава прегледот на режисери, сценографи, костимографи, потоа учеството на Републичката аматерска драмска смотра и список на сите наградени претстави и поединци. Во рамки на манифестацијата Денови на кочанскиот ориз, вечерва во Мултикултурниот центар во Кочани е најавен концерт на триото Интермецо. Трио кое е во состав на Александра Коцевска, мецо-сопран, Богдан Пејк гитара и Божидар Пејк виолончело. Гостин на настанот ќе биде мецо-сопрано Теодора Пејк. Настанот ќе се спроведе согласно протоколите за заштита и спречување на ширење на коронавирусот.